Денеска истекува мерката за ограничување на цените на производите, што ја донесе владата пред великденските празници. Од Министерството за економија и труд велат дека ограничувањето на маржите до 10% дало резултати, со што се намалени цените на храната и пијалоците. Оттаму повторија дека доколку се покаже дека има злоупотреби, односно зголемување на цените, ќе се воведат нови поригорозни мерки, кои ќе опфатат или замрзнување на маржите на цените или поголем опфат на производи. Директорот на Државниот пазарен инспекторат Владко Стојковски за Канал 5 вели дека во следниот период ќе се врши мониторинг кај производителите, увозниците, дистрибутерите и маркетите. Нагласува дека ќе се направи обемна анализа која ќе покаже дали цените неоправдано растат. Граѓаните пак се плашат дека од утре повторно ќе се соочат со неразумно високи цени. Дел од нив велат дека досега не забележале поголемо поевтинување на производите, а дел бараат трајно решение на проблемот со високите цени на основните прехрамбени производи. Од утре Господ на помош. Нешто има малце подоле, нешто малце погоре, меѓутоа тоа е тоа. Усетиме малку цените се по нормални, да речеме. Те не се само маржите. Проблемот е и многу друг. Увозниците, таму треба да се види целата ситуација. Нема некоја разлика. Секој ден различно е. Дојде еден ден таа цена, утре друга цена. Да ви кажам 0,01%. Само на дел од хемијата. Во храната ништо не се осети. Така, а од утре што Од утре очекувам дека се ќе оди нагоре. Инаку од 20 март годинава почна да се применува мерката за ограничена бруто профитна маржа на 102 групи на производи, како и за утврдување на највисоки цени на 8 групи на прехрамбени производи. Заменик министерот за економија и труд Маријан Ристевски вчера посочи дека досегашните податоци од Државниот завод за статистика покажуваат дека се добри резултатите од воведувањето на мерката, но кажа дека ќе ги чекаат крајните кои ќе бидат готови наредната недела за да одлучат што ќе прават понатаму.